Dobar dan, centralno izdanje na Vistita. Ovo se nastanite na Delac. Скопските градоначалници не одстапуваат од барањето за одземање на ингеренциите. Повторно градов е депонија. Повторно тоне во отпад. Арсовска со отворено писмо до Мицковски. 826 институции не доставиле извештај како ги користеле службените возила во предизборната кампања. Антикорупцијска со 6 иницијативи за кривично гонење. Обид за вовлекување на земјава во предизборната кампања во Бугарија. Мицковски за острите пораки од Софија. Да не влегуваме во замката, да бидеме вовлечени во предизборната кампања и реторика кај нашиот источен сосед. Две возила изгореа на паркинг во Скопски аеродром. МВР ги истражува причините. Жителите вознемирени. Се слушна експлозија, една, друга, трета, пета. Институтот за јавно здравје се дави во наследени долгови. Можно е да остане без реагенси. За една така наречена прослава од 2 часа, каде што институтот потрошил скоро 50.000 евра. Градоначалниците на Скопските општини не одстапуваат од идејата за одземање на ингеренциите на дел од јавните предпријатија, откако и на вчерашната седница на град Скопје не се изнајде решение за надминување на проблемот со недостигот на јавни градски автобуси за Скопјани. Од ЗЕЛС најавија дека се подготвени да предложат законски измени со кои ингеренциите би се префрлиле на општините. Деталите од Сандра Спасовска. Скопските градоначалници не одстапуваат од идејата за одземање на ингеренциите на град Скопје за дел од јавните предпријатија и предавање на надлежностите на општините во главниот град. Ова е ставот на првиот човек на ЗЕЛ Сурце Ѓоргиевски по вчерашната маратонска седница на Советот на град Скопје, на која имаше повеќе од 60 на точки на дневен ред, но не се најде решение за проблемот со јавниот градски превоз. Според Ѓоргиевски, единствено решение на проблемите со кои се соочува градот во моментов е оставка на градоначалничката и предвремени избори во град Скопје. Но доколку тоа не се случи, вели подготвени се да одат и чекор понатаму, да предложат законски измени за одземање на ингеренциите на дел од предпријатијата. Вие видовте дека после 2-3 поста на градоначалничката и наводно средување на состојбите поврзани со комунална хигиена, повторно градов е депонија. Повторно тоне во отпад целиот град. Така што ние сме спремни како група да иницираме и измени во законот доколку е потребно тоа, се со цел да се овозможат подобри услови за функционирање на сите Скопјани. Министерот за локална самоуправа Златко Перински вели дека во моментов се необходни итни и брзи решенија, но доколку е потребно би го поддржал и евентуалниот предлог на ЗЕЛС за законските измени, за кои вели не можат да се донесат преку ноќ. И да го земеме ова да го решаваме на начин по укажување од страна на градоначалниците, верувајте, за ова треба време. Законот за локална самоуправа е системски закон, се носи со двотретинско мнозинство и треба да бидеме свесни дека на овој начин, доколку влеземе во оваа авантура, со недостиг од 40 автобуси. Скопската градоначалничка Данила Арсовска испрати отворено писмо до премиерот Мицковски и го повика да внесе разум во делувањето на советниците. Порачува личните недоразбирања да не бидат причина за блокада на главниот град и на штета на граѓаните на Скопје. Ве замолувам како председател на владата, доколку не можете да ги убедите советниците во град Скопје да гласаат за набавка на нови автобуси, тоа да го направите вие. Набавете автобуси за главниот град. Доколку владата нема средства за оваа намена, ние сме подготвени, а со одлука на Советот на град Скопје, да ви ги префрлиме потребните средства на посебна сметка, а вие да ја спроведете набавката. Доколку е ова прифатливо, предлагам да закажаме вонредна седница на Советот на град Скопје во среда на 4. септември, на која заеднички ќе донесеме одлука за набавка на нови 250 еколошки автобуси. Не можеме утре да го решиме прашањето. На вчерашната седница на град Скопје, иако предходно најавена, репарација на 30 автобуси на ЈСП не се најде како точка на дневен ред. Советниците не дадоа зелено светло ниту на идеите за набавка на нови еколошки автобуси и брз автобуски превоз. Но, меѓу другото, ја изгласаа потребата за вработување на 120 сезонски работници во ЈП комунална хигиена, со што се очекува да се ублажи проблемот со отпадот во градот. Од ЈСП заканал
Канал 5 велат во согласност со финансиските можности со кои располага предпријатието, во теке репарација на неколку автобуси, но повеќе детали не соопштуваат. Понеделник почнува новата учебна година, со тоа измените на возниот ред во ЈСП, зашто ќе бидат потребни повеќе автобуси. Но дали ќе се стави крај на долгото чекање на градскиот превоз останува неизвестно. Неодамна, директорот на ЈСП Драги Кушовски рече дека само за пополнување на летниот возен ред предпријатието се соочува и останатите одлуки необходни за непречено функционирање на градот. Предлагам условите за набавка на новите автобуси, начинот, динамиката и финансирањето да го предложите вие како председател на ВМРО ДПМН, а да го предложите преку вашите советници во Советот на град Скопје, се наведува во отвореното писмо, кое Арсовска го упати до премиерот Мицкоски. Министерства криеле службени возила, институции вработувале и отпуштале за време на избори. Извештајот на антикорупцијска за парламентарните избори покажува бројни прекрашувања на изборниот законник. Дури 826 институции, од кои 10 министерства, воопшто не доставиле информации за тоа колку и какви службени возила поседуваат и покрај законската обврска. Елизабета Дамјановска-Спасеновска. Низа пропусти забележала Државната комисија за спречување корупција за време на финансирањето на изборната кампања, со што прекршен е изборниот законник. Спротивно на законот, институции вработувале и отпуштале за време на избори, партии ги криеле приходите и донациите, а дел од министерствата ги криеле и службените возила. Иако имаат законска обврска, 10 министерства и 816 други институции воопшто не доставиле информации за тоа колку и какви службени возила поседуваат, а 329 тоа го сториле по изминат рок. Ова според антикорупцијска укажува на свесно прикривање на информации и неможност да се докаже дали службените возила се употребувале за време на кампањата. Антикорупционерите забележале и голем дел прекршување во делот на забрана за нови вработувања, но и отпуштања од работа во јавните институции за време на избори, зашто комисијата оформила 65 предмети. Од нив 6 се иницијативи за кривично гонење и 4 за утврдување на одговорност на службени лица. Истите ги покренавме против ВД директор на јавна установа Зоолошка градина на град Скопје, поранишниот директор на Управа за јавни приходи, поранешен организацијски директор на јавна здравствена установа, поранешен министер за здравство, градоначалник на општина Шутоо Ризари и против поранишниот заменик министер за внатрешни работи. Сите овие иницијативи се покренати заради утврдени неправилности во изборниот процес, односно прекршување на одредбите на изборниот законник. Што се однесува до парите од донации, 4 партии што учествувале на изборите немале доставено финансиски извештаи. Во извештајот нотиран е и случајот на Академијата за судии и јавни обвинители, каде по распишувањето на изборите била продолжена постапката за прием на 130 нови слушатели. Откако и Вишиот управен суд ја одби жалбата на Академијата, ДКСК има поднесено и 2 иницијативи за утврдување на одговорност против председателот и членови на управниот одбор на Академијата. Грчки медиуми тврдат, Центарот за македонски јазик во Лерин оди под клуч. Од судот во Кожани не мина прашањата од Канал 5. I am calling from a TV station from Macedonia. Hello. Бугарија се обидува да ја вовлече Македонија во својата предизборна реторика, но земјава не треба да наседнува на ваквите провокации, порача премиерот Мицкоски по реакцијата на бугарското МНР, дека со изјавите за репреговарање на францускиот предлог, македонските власти ја одалечуваат Македонија од евроинтегративниот пат. Македонија на тој пат, според Мицкоски, до сега направила доволно и очекува Европската Унија да ја подотвори вратата за отпочнување на преговорите. Повеќе од Елизабета Галевска. Премиерот Мицкоски е убеден дека Европската Унија, доколку сака, може да ја подотвори вратата за европскиот пат на Македонија, за кој, како што изјави во Загреб, до сега е доволно направено. Јас и вчера кажав и денеска ќе повторам, доколку има расположение, има и начин. If there is a will, there is a way. Тоа е позната
позната изрека која што ја кажале многу поискусни политичари од мене. За време на посетата на Хрватска во изјава за МИА околу реакциите на бугарското МНР за репреговарање на францускиот предлог, Мицковски одговори дека Софија ќе се обиде да ја внесе земјава во предизборната реторика, но дека провокации ќе има и дома преку обид на, како што вели, внатрешни структури да создадат нестабилност. Ние си имаме наша стратешка цел. Знаеме по кој пат треба да чекориме. Да не влегуваме во замката на интересите на поедини криминални структури внатре во земјата и да не влегуваме во замката да бидеме вовлечени во предизборната кампања и реторика кај нашиот источен сосед. И на тој начин да предизвикаат реакција од наша страна со која што ќе се обидат да не портретираат кај нашите пријатели по меѓународната земница дека ние сме тие палавите, дека ние сме тие лошите, дека тие се добрите. Бугарското МНР пред два дена реплицираше дека позициите на Софија се исти, независно дали има техничка или редовна влада, но истовремено заканувајки се дека обидите за повторно преговарање на веќе договореното може да ја оддалечи земјава од почеток на преговорите со ЕУ. Дека е малку веројатно Бугарија и по октомвриските избори да добие стабилна влада, сметат и дел поранешни амбасадори, според кои секоја промена на договорот ќе бара согласност од двете страни. Дали Грција сепак ќе го забрани центарот за македонски јазик во Лерин? Грчки медиуми објавуваа дека судот ја поништил неговата регистрација. Дека има судска пресуда потврдуваат и од центарот, но велата не знаат за незината содржина. За сега ниту МНР нема прецизен одговор. Деталите ги има Јана Јосифовска. Ке одели под клуч центарот за македонски јазик во Лерин. Повеќе грчки медиуми објавија наводна пресуда од апелацискиот суд во Кожани, со која се поништува неговата регистрација. Јоргос Пападакис од македонската партија во Грција Виножито, кој е и еден од основачите на центарот, за Канал 5 потврди дека пресуда има, но тие се уште официјално ја немаат добиено. Пападакис не сакаше да коментира се додека не ја прочитаат пресудата, а понатамошните чекори велике се знаат по консултациите со нивниот адвокат. Пресудата не успеавме да ја најдеме на веб страницата на судот во Кожани, но се обидовме директно да побараме одговори од институцијата, од каде очигледно не беа подготвени да одговорат на нашите прашања. Офетио, паракало. Hello, do you speak English? I am calling from a TV station from Macedonia. Can I speak with someone who speaks English? Hello. Од македонското МНР вела дека немаат добиено информација за ваква одлука на грчкиот суд, ниту од тамошните власти, ниту од центарот за македонски јазик. МНР и нашите ДКП-а во Грција не се информирани од страна на грчките власти за одлуката на судот. Информација за ваква одлука на грчкиот апелациски суд не е добиена ниту од центарот за македонски јазик во Лерин, која не владина организација во Грција. Министерството ќе следи постапката во рамките на своите надлежности, изјави од МНР за Канал 5. Центарот за македонски јазик беше регистриран пред две години, во јули 2022 година, и година и половина беше првата организација која директно се грижи за македонскиот јазик. Ваквиот чекор тогаш беше поздравен и протолкуван како признавање на македонскиот јазик од Грција. Иако судот во Лерин лани ги отфрли сите тужби од неколку грчки ултранационалистички организации и мали партии и ја потврди законитоста на регистрацијата на оваа невладина организација, сепак грчка апелација постапувала по приговор на јавниот обвинител од Лерин за укинување на првостепеното судско решение со кое се основа ова невладино здружение на македонците во Грција. Јавната обвинителка Анастасија Калаици тогаш се повикала на незиното толкување на преспанскиот договор дека македонскиот јазик е распространет само во рамките на границите на Македонија. Председателот на СДСМ Венко Филипче оствари билатерална средба со поранешната министерка за надворешни работи на Шведска Ана Линде на маргините на 13-тата Тинг-Тенг школа Корчула. Иднината на Македонија е во Европската Унија и тоа може да се постигне преку целосно спроведување на реформската агенда и прифаќање на обврските што Европската Унија ги постави во преговарачката рамка. Согласни се Филипче и Линде. Но владата на ВМРО-ДПМНЕ не покажува сериозно на намера да го продолжи евроинтеграцијскиот пат. Реформската агенда што ја постави СДСМ во периодот кога ја предводеше владата беше доказ дека правиме сериозни исчекори во таа насока. За жал, не можам истото да го кажам и за владата на ВМРО-ДПМНЕ. Сега загрижен сум за намерите на оваа влада во однос на евроинтеграциите. Неа се на стратешкиот правец и курс по кој тргна државата.
Мојот впечаток по првите месеци владење е дека тие немаат интерес да ги продолжат преговорите, ниту посериозно да се занимаваат со оваа тема, истакнал Филипче на средбата со Линде, соопштуваат од СДСМ. Додека антикорупцијска ја чешла документацијата за назначувањето на Сашко Лавчиски за началник на Генералштабот на армијата, тој смета дека неговото напредување е законско, а на истаф е и министерот за одбрана Владо Мисајловски. Назначувањето на Лавчиски во јавноста го спореа дел од партиите од албанскиот опозицијски блок. Михаела Димовска. Ново назначениот началник на Генералштабот на армијата Сашко Лавчиски не сака да го коментира проблематизирањето на неговиот избор од дел од политичките партии, зашто поднесува представка и до антикорупцијска, кој потоа оформија предмет. Тој во изјава за медиумите кажа дека досега не бил исконтактиран за случајот од ДКСК, но индиректно посочи дека одлуката на председателката Гордана Силјановска-Давкова за негово напредување била законска. Дали мене треба да ме исконтактираат лично? Не, тоа е во надлежност на председателката. А второ, јас пред се сум војник, гледате дека носам униформа, тука сум да командувам и да раководам со армијата и да служам на Македонија. Не би коментирал никакви наредби, никакви укази од страна на председателката, а помалку не би коментирал укази, наредби, кои се согласно со закон. Антикорупционерите веќе побарале целосна документација околу напредувањето на Лавчиски од Министерството за одбрана и Генералштабот на армијата, потврди министерот Владо Мисајловски. И тој, како што предходно кажа и од кабинетот на председателката, е на став дека законите биле испочитувани. Стигната е представка, односно барање од ДКСК, ќе биде одговорено во најбрз можен рок од страната на министерство, се разбира и од страната на началникот, односно на генералштабот. Исто така има доставено, предпоставувам, односно до председателката, така што сите заеднички ќе одговориме, но јас сакам да уверам сите дека согласно закон и согласно сите прописи. Лавчиски официјално стана началник на Генералштабот на армијата на свеченоста во Охрид на 18 август, кога по повод денот на армијата го развиори знамето што ја символизира функцијата, а кое му го предаде председателката Силјановска-Давкова. Истиот ден поранешниот министер за правда и подпредседател на Алијанса за албанците од крилото на села, Кренар Лога, излезе со став дека Лавчиски не ги исполнува потребните услови за оваа позиција, односно дека бил 4 нивоа под стандардите кои се бараат за шеф на Генералштабот, но и дека неправедно и незаконски го зазел местото што требало да му припадне на офицер албанец. Лога посочи дека Лавчиски немал 4 годишно искуство како што се бара во законот за да биде именуван за генерал мајор, чин кој му е даден еден ден пред да биде назначен за началник на Генералштабот на местото на досегашниот Васко Ѓурчиновски. Од опозицијската СДСМ бараат повлекување на генералот Лавчиски, кој, како што тврдат, бил назначен спротивно на законите. Оттаму велат дека ова е недозволиво за земја членка на НАТО. Оваа практика на ВМРО-ДПМН веќе станува секојдневие. Покрај Лавчиски назначени се и десетици ВД директори кои се исто така предмет на истрага на Државната комисија за спречување на корупција. Реагираат од СДСМ. Две возила со скопски и прилепски регистарски таблички изгореа синоќа на паркинг кај три бисери во Скопски аеродром. Повредени за среќа нема, а МВР ги истражува причините за пожарот. Граѓаните кои пред камерата на Канал 5 сведочат дека доцна пополно ги разбудила силна експлозија непосредно пред возилата да започнат да горат, се сумневаат дека пожарот е подметнат и велат дека ова не е прв таков случај во оваа скопска населба. Маја Стојановски ги има деталите. Силна експлозија доцна пополно ги вознемири жителите на скопската населба аеродром. Околу 3 часот, две возила гореа во близина на паркингот кај три бисери, а причините за сега се уште непознати. Двете возила се целосно уништени по пожарот. Од МВР информираат дека случајот бил пријавен во 2 часот и 45 минути и дека нема повредени лица. По пријавата на терен веднаш пристигнала и противпожарната бригада и пожарот бил изгаснат. Посочуваат дека се преземаат мерки за расчистување на случајот. Денеска во 2 часот и 45 минути во СВР Скопје било пријавено дека на паркинг во близина на трговски центар на подрачјето на општина Аеродром настанал пожар на две патнички
возила Seat Ibiza со скопски регистарски собственост на ММ и BMW со прилепски регистарски ознаки собственост на ТС од Прилеп. Во тек е увид од увидна екипа од СВР Скопје. Локалните жители велат дека сликата била страшна и дека веќе се загрижени за својата безбедност. Дел од нив се сомневаат дека станува збор за подметнат пожар и бараат што поскоро да се расчисти случајот. Се слушна експлозија, една, друга, трета, пета, па дури некој пукање беа, не знам што беше точно, и чукање, тропање, викање, па еве гледајте какви се колите, пеплосани. Ова е страшна работа. Не, ова стварно е лоша гледка. И што се вика и млади, и стари, и младите гледаат вакви работи ако се дешават, значи негативно делува и на младите. И се осеќаат небезбедни. Нормално и како и вас што би ве вознемирил. Нели такво нешто да ви се случи през града? Жителите велат дека вакви инциденти во нивното мало имало и предходно. Не само со опожарување на автомобили, туку и со тероризирање од групи крадци, кои им ги обиваат возилата. Мајка ми кога беше жива, значи она е почината 2008 година, предходните две години имаше подолу таму такви експлозии, сите прозори незини и сите ролетни беа испукани и фрлени на земја. Значи, не е ова прв пат овде. Овде има повеќе проблеми. Ама никој не ги решава проблемите. Од МВР информираат дека во последнава година регистрирале дури 45 автомобили кои биле опожарени во Скопје во рамките на кривичното дело предизвикување на обшта опасност. Поради долгиот список на долгови кој го наследил Центарот за јавно здравје од претходното раководство и кој сега функционира со речиси испразнет буџет, можно е во иднина да нема доволно средства за набавка на реагенси. Директорката Андонова за Канал 5 вели дека институтот во моментот работи со донирани реагенси, а дали ќе има доволно средства за набавка на нови, останува неизвестно. Тема на Миријана Мирчевска-Јовановиќ. Долг е списокот со долгови на Институтот за јавно здравје кон фирми каде Институтот барал услуги, потврдува директорката на Институтот Марија Андонова. Таа потврди дека предходното раководство за одбележувањето на еден век постоење на Институтот потрошиле над 2,5 милиони денари, а треба да исплатат уште половина милион денари. Според спецификацијата на исплатата, имало скапа сала, скапи банери, се до 10 луѓе кои се грижале за имиџот на прославата на кој им било само нив исплатено 550 000 денари. Андонова вели дека имаат обврска да ги платат сите долгови и кон други фирми и ги повикува сите државни институции да ја испитаат целата финансиска состојба каде биле потрошени парите. Имам многу долгови, не би можела да ви ги кажам прецизно сега на кого ние се должиме, но она што последно вака го констатиравме е дека имаме долг кон некоја фирма која што работела за овој институт за една така наречена прослава од 2 часа каде што институтот потрошил скоро 50 000 евра. Ние во моментов имаме долг и кон таа фирма. Нормално ние мора да ги платиме тие средства бидејќи се превземени обврски подпишане од претходниот директор и долгот само кон нив изнесува пола милион денари. Реагенси во моментот има во институтот. Дел се добиени од донации, а другиот дел го одобрил фондот. Во моментот за сите потребни испитувања и за бактериски инфекции, и за пертусис има реагенси. За да ги направиме потребните набавки во пресрет ни искочи фондот за здравствено осигурување и благодарение на нив ние можеме да ги направиме набавките кои што се необходни да можеме да функционираме и во иднина. Пред два месеци во институтот беше намерно исклучен фрижидерот, каде беа ставени реагенси. За среќа, навреме беше забележано и реагенсите беа неоштетени. За сега се уште не е познат сторителот. Јавното обвинителство се уште го истражува случајот. Од ВМРО ДПМН со нови детали за патувањето на екс-министерката Костадиновска-Стојчевска во Виена. Обвинуваа дека освен за луксузниот трособен стан, трошела државни пари за скапи ручаци и вечери во луксузни виенски ресторани.
Антоанета вечерала во луксузниот виенски ресторан Дистрикт, а на незината маса се нашле школки, бизонско филе, телешко карпачо, сето тоа платено од народот. Бисера Антоанета не штедела ниту во ресторанот Соле, каде за еден ручек платила 249 евра, а за вечера во истиот ресторан 212 евра. Овде на менито на Антоанета била италијанска храна. Само за овие три ресторански посети, бисера Антоанета платила 846 евра или 53 136 денари. Лидерот на Дојали Ахмети денеска уствари средба со швајцарската амбасадорка во земјава Вероник Улман во партиското седиште на Дуи во Тетово. На фотографиите од средбата може да се забележи отсутство и на швајцарското и на македонското знаме. А на неа Ахмети и Улман разговарале за политичката состојба во земјата и регионот, евроинтеграциите и уставните измени, неселективното владење на правото, духот на Охридскиот договор и прашањето на легитимитетот. А во Турската амбасада во земјава, по повод 102 годишнината од денот на победата, кој Турција го одбележува токму на 30 август, се одржа свечена пригода, на која турскиот амбасадор најави продлабочување на соработката помеѓу двете земји. Ве го честитам 30 август, денот на победата, славната сага на нашиот голем народ. Особено сум среќен од можноста денот на победата да го прославам во Северна Македонија, земјата во која се наоѓа Војната академија на Битола, од каде е дипломиран и Мустафа Кемал Ататурк. Одлучени сме да продолжиме да ја развиваме нашата соработка и поддршка. Согласно овој дух, сакаме да ги видиме нашите сојузници како безусловно стојат до нас и не поддржуваат во борбата против сите закани кон нашата национална безбедност и тероризмот, кон кој ниједна држава на свет не е имуна. Посакуваме со братска и пријателска Северна Македонија, со која сега сме и сојузници во НАТО, да ја продлабочиме нашата соработка и во оваа област. Ваучерите за спортските клубови ќе бидат исплатени во текот на следниот месец, а министерот Борко Ристовски најави и буџет за врвен спорт. Нова програма за субвенционирање врвен спорт ќе ги опфати сите спортски федерации и клубови кои се надпреваруваат во Европа. Ги обезбедивме финансиските средства кои што беа потребни за исплатата на субвенционарите средства за спортот, кој што морам да нагласам дека во претходната влада не беа буџетирани и направивме огромни напори благодарение на владата и министерството да се изнадат тие финансиски средства. Изнадовме нови средства и отвараме нови програми. Можем да најавам тука денеска дека отвараме нова програма која што ќе значи субвенционирање на врвен спорт. Тоа е од оние лотариски или од игри на среќа средства. Средства кои што ќе бидат веќе во наредната недела објавени повиците, ќе важат за сите оние спортски федерации и клубови кои што нас се надпреваруваат на во Европа, и можам да кажам дека ќе биде еден значителен финансиски инпут и за сите федерации спортски кои што се надпреваруваат во Европа, имаат европски надпревари, меѓутоа и за сите оние спортски клубови кои што се надпреваруваат во Европа. Во продолжение на Канал 5 Вести Плюс останете со нашата програма. Повторно се гледаме и во вечерните вести. До тогаш пријатно.